Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев остануваат силно посветени на справување со економските последици од коронакризата и рестарт на македонската економија. Минатата година одвоивме 1,2 милиарди евра за помош на граѓаните и компаниите преку 4 сета на економски мерки. Стотици илјади работни места беа спасени и им се помогна на десетици илјади компании да ја надминат економската криза. Речиси половина милион граѓани добија платежни картички, ваучери за туризам и финансиска подршка за да ја стимулираме приватната потрошувачка и да ја зајакнеме куповната моќ на граѓаните. Преку навремени, одговорни економски политики успеавме да ги ублажиме последиците од економско-здравствената криза. Грижата за граѓаните, за компаниите, продолжува и оваа година. Се димензионира и петиот пакет економски мерки. Веќе е донесена првата мерка, а тоа е укинување на увозните давачки, царинските стапки, на одделни суровини и репроматеријали кои се употребуваат во преработувачката индустрија. Оваа мерка стапува на сила на 1. февруари, а компаниите ќе бидат ослободени од царинските давачки во висина од 7,1 милион евра за 71 одделна суровина. Во новиот пакет економски мерки се размислува за бришење на каматите за долгови кон државните и општинските предпријатија и институции, како и за помош на тутунарите и подршка за хотелиерите погодени од кризата. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како одговорна партија, се грижи за секој граѓанин и за секоја компанија. Остануваме силно посветени на реализација на мерки и политики што обезбедуваат рестарт на економијата и брз економски раст. Грижата за сите продолжува и понатаму. Ви благодарам.